Исто така спомнаа дека творат во далечната 2299 година, што ме тера да мислам дека не чека прекрасна иднина во која што предметот математика е сосема заменет со предметот музичко. За следното видео после нема потреба многу најава, сепак Сецко Хаџич е кралот на рок-н-ролот во Скопје, тоа би го направило Исак, неговиот син, малиот принц на рок-н-ролот. Уживете. Браво за овие двајца парови татковци синови теа, да. Следна е госпогицата Риона Ристевска. Таа е гитаристка, најчесто настапува соло, но понекогаш и со скопската импров група N23. Ми кажа дека неостварена желба и е некогаш да свири на една джиновска гитара од Мексико наречена Гитатрон. За таа цел може да донираме на фондот за неостварени желби на младите уметници, во превод да се помолиме за Јоана. Ке свири своја верзија на најавната шпица од приказни за добра ноќ, приказни за деца снимени од музичко-касетната продукција при МРТВ во 1991 година. Да ја чуеме, Јоана.
човече. За мене лично фантастично уметничко име позади кое стои Ана Христова. Опа, лека. Ана бе човече, пејачка е цел живот, пола живот пее джез. И тоа на полно светски јазици. Денески ви пее на јапонски. За тетка Биберче, еден од омилените цртани филмови на нас прастарите ликови. Ја знаете, абе Ана? Ана бе човече? Ајде на сцена. Здраво. Деца, сте слушнале за тетка Биберче? Не, така? Еве. Тетка Биберче е главниот лик во една анимирана телевизиска серија што се прикажуваше кога јас бев дете. Јапонска. Беше синхронизирана на македонски и беше преведена како тетка Биберче, но во оригиналот на јапонски се викаше тетка Лажичка, затоа што тетка Биберче, односно тетка Лажичка, имала привезок на околу вратот, лажичка, која што била магична. И со помош на таа лажичка можела да се смали толку многу да стане исто толку малечка колку лажичката. Ама лажичката не се смалувала и било многу тешко да ја влече со себе. Ама не било тешко да ги доживува најмагичните авантури која ќе се смалила. Песната ми е уште најомилена. А сега, поради поканата на овој фестивал, фала Колја, конечно ја одучив од джибриш и ја научив на јапонски. Може? Дојдете. Te ware naくても私ちっとも寂しくないしいつも涙で生きてるほど弱くもないし強くもないのでも誰かいませんか幸せと不幸せかき混ぜる小さなスプーンひとしずく愛を乗せてあの人にあの人にあげたいわ夢色の小さなスプーンпротоколите демон да не ка知りませんか幸せと不幸せかき混ぜる夢色の小さなスプーンひとしずく愛を乗せてあの人にあげたいわ夢色の小さなスプーンララララララララНе заборавајте дека децата
да. И тие што влечат микрофони, и тие што се умни, и тие што спијат дома, и тие што ќе се легнат касно, тие се нашата иднина. За да напишам вовед, па како секој нормален човек денеска отвори Facebook. Фала му на Господот на Facebook, бидејќи дознав дека ја најавувам најмладата добитничка на наградата Браќа Миладиновци за нејзината книга Двумење. Денеска со Виктор Танасковски се извинувам на гитара, а таа на теремен ќе ја исполнат композицијата Во светот на бајките. Ајде да ги чуеме и колективно да се насолзиме, сите ние постарите. Залга сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува во светот на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилеста. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Кога залга сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува во светот на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилеста. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Во светот на бајките само чудесно тајно влегуваат. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Кога залја сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува во светот на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на крилеста. Сите можни чудеса во светот на бајките живеат. Да не сака некој да дојде да проба, да свирне. Полека, ама. Полека, еден по еден. Дојде. Види? Само доближи му се. И прави звукче. Сака да чека да не да сам маска. Кој сака? Така си ти? Ајде, пробај. Види ако му питаш како ти? Ајде, пробај. Кој сака да отсвири? Уи, како авионче.
Интермецо за теремен, учење на теремен. Кај ќе видите теремен на друго место во животот? Стварно ја прв пат гледам. А и децава не се лоши. Не. Јас сум розовилата. И јас сум дете што прв пат гледа теремен. Реално ја реагирам вака, ама се кријам. Океј, па за следното дуо само накратко имав, бидејќи не би се осмелила Лукаш, тој таму, оној со цвикерите, да го објаснувам со баш прости реченици како мојве неговите дела, бога ми неговата појава, само погледнете на кај човекот у белата кошула со цвикерите, доволно се, стварно. А Ивана до него стои, заедно одевме во градинка и бевме другарки предно 150 години. Во секој случај, вечерва ќе ја пеат Рингишпил. Повелената сцена. Јас сакам да дојдат сите дичиња, да се вратат за заедно да ја пееме. Јас сакам може сите дичиња да дојдат, ја знаете Рингишпил, како се вади. Сега имам трема и сакам со сите да пеам. Кај сте? Добро, сите сте? Еве сте. Ја знаете Рингишпил? Како иде? Ама само рефренот го знаете, така? Ли го знаете? Рингишпил, ти си братко многу мил. Рингишпил, ти си братко многу мил. И после што иде? Ла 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 ла. Така? Ја знаете? Чекај да се спримеме се. Добро, супер. Идеме? Ајде. Дојдете понавака. Супер! Чекај да се спремам. Кажи ми која фурка. Кажи. Тоа. Ајде братко, Рингишпилчо, врти се во широк круг. Како тебе Рингишпиле, не е весел никој друг. Рингишпил, ти си братко. Удиме пак са. 3, 4, 1, 2, 3 и Рингишпил, ти си братко многу мил. Рингишпил, а ти си братко многу мил. Идемо друг. Ајде вртиме се сега. Со тебе ние срекни сме во преград твој. Врти се и запеј со нас. Рингишпиле, брате мој. Ојме, Рингишпил. Рингишпил, ти си братко многу мил. А нема се вртиме, ајде пробаме се вртиме да пеем. Може? Ај, 3, 4. Рингишпил, си братко многу мил. Рингишпил, ти си братко многу мил. Ла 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 ла. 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 Добро, може да се вртиме. Летаме на твои крила, љубов како авион. Многу сме со тебе срекни,
Како бајка, таков сон. Ринги, ринги, ринги шпил. Ти си братко многу мил. Ринги, ринги, ринги шпил. Ти си братко многу мил. Нешто побрзо треба, нешто побрзо. Нешто побрзо. Не се вртавме доволно. А едно кругче вака да направиме, сакате да се вртиме малце? Ајде. Вака, дај рачина, ајде. 3, 4, ринги, ринги, шпил. Кратко, многу. Тоа играта. Супер, на другата страна, на другата. Сега ми да пее. Ајде ще една, ајде ще заедно. 3, 4, ринги, шпил. Ти си братко многу мил. Ринги, шпил. Ти си братко многу мил. Ла, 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 ла. Браво! Деца, изгледа време за следниот изведувач, така што вака. Нено е дете мало заробено во големо тело. Во пижами по цел ден го минува времето цело. Тие војке може и да се смалени, но најважно од се е да се шарени. Се разбира, ова него измислив јас со овој глас. Туку Ненад Тонкин, вашиот следен изведувач, тој ќе ви каже за неговата песна. Еден, два. Здраво на сите. Јас одбрав вечерва да изведам една песна која што е од Златнославече 81 година. Многу од вас и од родителите може не биле родени. Песната е преубава. Јас пробав да семплувам, заради тоа што не знам, може би не знаете, ама јас не пеам. Имам еден ужасен глас за пеење. И бидејќи таму таа снимка е прилично стара, од 81-а, некако не се слуша, во живо се пее и сето тоа, денеска тоа го нема. И не се слуша баш како оди текстот. Па јас сега ќе кажам само една строфа. Тоа е една песничка за малата зебра. Една зебра мала, плаче и се срами затоа што носи шарени пиџами. А мајка ја теши, ај не плачи чедо, така се облечени таткоти и дедо. Трала, лала, лала, и целата рода облечени се сите во најнова мода. Уживајте. Една зебра мала плаче и се срами, замислете, затоа што носи шарени пиџами.
Срекна Розовила. Долорес е школована актерка и музичар, но себе си се смета за професионално дете. Feel you. Во слободно време спие и се буди од сред сон за да напише 2-3 стиха. Дечки, ипак, стварно. Се бунтува со причина, глуми лудило и свири за да се избори со досадата на возрастните. Од неа вечерва ќе ја чуеме Let's Get Together од Диснеевиот филм The Parent Trap. Пак голема благодарност за овој вовед. Ја слушаме Долорес. Окей? Да. Дечиња, смеам да почнам? Да, хвала ви. Let's get together, yeah, yeah, yeah. Why don't you and I combine? Let's get together, what do you say? We can have a swinging time. We'd be a crazy team. Why don't we make a scene together? Whoa, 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 whoa. Let's get together, yeah, yeah, yeah. Think of all that we could share. Let's get together every day, every way and everywhere. Though we haven't got a lot, we could be sharing all we've got together. Oh, I really think you're swell. We really ring a bell. Ooh-wee! And if you stick with me, nothing could be greater. Say, hey, alligator, let's get together. Yeah, yeah, yeah. Two is twice as nice as one. Let's get together. What do you say? We'd be having twice the fun. You can always count on me. A gruesome twosome we will be together. Yeah, yeah, yeah. Hvala. Јас сте малку у публика. Розовилата ви наредува. Да, изгледа не ми работи оваа магија денес, нема везе. Хана Корнети. Корнети од Сладолед, као Корнети од Сладолед. Таа сака да пишува и да пее, наизменично шантра помеѓу бидување возрастни и бидување дете. Кога и треба услуга од мама се смета за дете, а кога не сака да ја слуша мама се смета за возрастен човек. Песната што ќе ја пее денес е соработка помеѓу овие две личности. Малата Хана и големата Хана. Единствено таа за потребите на овој концерт самата ја напиша песната Сакам да бидам, која ќе ја чуете сега. Здраво. Ова е колаборација меѓу 10 годишна Хана и 28 годишна Хана, бидејќи текстот на песната е базиран на песна што сум ја напишала на 10 години, за што сакам да бидам кога ќе пораснам. Сакам сликар да бидам со темпера и платно, сегде да идам, ке следам залези, ке ме пукат жалови, ке шетам замислено во пругасти шалови. Камион ке возам, да патувам низ цел свет,
имам гласна свирка и полна приколка. На пат ке слушам каква сакам музика. Кога ке пораснам, ке бидам археолог, ко Индиана Джонс низ гробници ке трчам. Но се премислив, не ти било така, тие седат цел ден со четкичка во рака. Кога ќе пораснам, вештарка ќе бидам, ќе живеам во шума и плодови ќе бирам. Ке летам на метла во нокни доби и да не професија, ке ми биде хоби. Парарарара. Кога ке пораснам, сакам да бидам се, затоа јас решив да бидам писател. За да бидам архитект, ѓубреџија и касиер, решив да бидам писател. Кога ќе пораснам, сакам да бидам се, затоа јас решив да бидам писател. За да бидам астронаут, филозоф и режисер, решив да бидам писател. Благодарам. Пак останата без зборови. Мислам дека нема некоја многу голема потреба пак да го најавувам Лукаш. Овој пат до душа ќе го чуеме со Џоле Јовановиќ, двајцата скопски дуајени на уметноста воопшто за мене. Ќе истрала лајкаат, како што тие ми кажаа, си бил еден крал. Ве молам, поведете на сцената. Здраво, може и викнеме сите деца да одна сцена, ама сите. И тие што се сеќаат кодите секако. Така. Ѓоко, ајде. Ајде, Ѓоко. Ајде, брзо. Ајде, не се деца, срами, ајде. Ѓоко. Кај да е, Ѓоко ќе се качи на сцена. Најголем. Си бил еден крал. Каков крал? Голем, а мал. Голем, а мал. Си бил еден крал, голем, а мал. Си бил еден крал, голем, а мал. Ке пукнел од мака да порасне сака, па нашиот крал наредба дал. Сонцето дури 3 пати зајде, за растење лек да се најде. Се собрале сите лекари и сите надрилекари и секаде се растрчале, секаде испребарале, прашале ваму, стигнале таму, ако му било, се залудно било. Го прашале овој, го прашале оној, но секој се плашал да рече, добар е леков, но видел ли некој за ушите крал да се влече? Си бил еден крал, голем, а мал. Си бил еден крал, голем, а мал. Ке пукнел од мака да пораснел сака, па нашиот крал наредба дал. Сонцето дури 3 пати зајде, за растење лек да се најде.
се собрале сите лекари и сите надилекари и секаде се растрчале, секаде испребарале, дзирнале ваму, дзирнале таму, ране му било, ако му било, се залудно било. Го прашале овој, го прашале оној, но секој се плашал да рече, добар е леков, но видел ли некој за ушите крал да се влече. Си бил еден крал, голем амал, си бил еден крал, голем амал. Si bил еден крал, голем амал, си бил еден крал, голем амал, голем амал, голем амал. У секој случај за крај на овој концерт, нека не ве залажува недостигот на коса, кај овие двајца батковци. Надоместува за тоа со талент, со убавина и се разбира со песна. Ѓорги Шарески, Џија Немин денеска со бомбонче. Јас сум Џија на овај Ѓорги. Ви благодарам на сите што дојдовте. Од мене, од гитарата е фонијата, се извинувам, не ја држав. Сега ја држам и се е под контрола. Ке ви отсвириме еден познат хит македонски за деца. Слушнав некој свира странски песни, ние свириме стриктно македонски песни. Да живе! Како си убаво завиткана, правена толку вешто, да не знам дали си за гледање или за друго нешто. Бегај од тоа, вели мајка ми, не јади сладки тајни, тие за завите се опасни, јади колачи и чајни. Мама треба да ја лажам. Така си убаво завиткана, правено толку вешто, да не знам дали си за гледање или за друго нешто. Бегај од тоа, вели мајка ми, не јади сладки тајни, тие за завите се опасни, јади колачи и чајни. Бомбонче, бомбон, бомбонче, те гледам и се мислам. Бомбонче, бонче, бонче, не ке оседам и ке те гризнам. Bombonče, bombonče, te gledam i se plašam. Bombonče, bombonče, posle mama treba da ja, posle mama treba da ja, posle mama treba da ja lažam. И Миле. Дечки ја беа толку добри што се размислувам перика да им давам, пошто двајцата ви треба, очигледно е, стварно очигледно. Во секој случај браво за сите вечерва што учествуваа на овој
мал концерт кој е затварање на фестивалот, друга приказна, оваа година Грозовилата се извинувам, Грозновила сум јас, доби награда. Се надевам дека убаво си поминавте и се надевам дека од сите возрасти убаво си. Моја Ѓорги доста ми збориш од позади, пошто и онака го немам смислено мој говор. Во секој случај, имате убава ноќ, фала ви многу во овие времења грозни, успеавме да биеме розовили, не грозовили. After party, не знам, Джоле, но тоа се вика само организација. Фала му на Колја за се што направи, фала им на друга приказна, фала на се ова. Се гледам идната година во надежно подобри услови. Фала им на сите изведувачи пред се. Јас сум Теа Шалдева со розевата перика Розовила. Чао.